Убиството на Вања, егзекутори, истраги, мотиви, докази, бруталност. Секаде гледаме паланечка реакција. Дали и како и со што се нанесени повредите, промените, како они делувале на виталните функции и така натаму, констатирање на причината на смртта. По Брисел, Брисел. Пропуштена шанса на домашните политичари. Секако ние испуштивме една златна година, би рекол, како потреба. Во немање понуда, соодветна програма на гласачите, сме ги тренирале, условно кажано, гласачите да се такмичуваат на основа на две групации, на патриоти и на издајници. Демократијата без владеење на право станува лесно подложна да биде злоупотребена од страна на популистички лидери. Политички систем, крпено ден за ден, ни треба ли пржинска влада? Кој и зошто ја поттикнува албанофобијата? Пржинската влада е навистина нестандардно решение во поглед на влада која треба да организира избори. Ние сѐ уште прошируваме предрасуди на етничка основа. И тоа секој пат пред избори. Буџетот во собрание, демонстрации на улица, предизборни лицитации или нескротлива алчност кон јавните набавки. Не е проблемот до висината на платите. Проблемот е до ниската продуктивност на вработените во јавната администрација. Фондот за пензиско инвалидско осигурување ќе надмине 50% субвенционирање од државниот буџет и ова е на среден и долг рок уште полошо. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.